Некои американски банки сега почнуваат да ги прифаќаат крипто средствата при одобрување на хипотеки. Тоа значи дека биткоин и други дигитални токени можат да помогнат кога аплицирате за купување дом или рефинансирање. NewRez од Пенсилванија најави дека од февруари ќе ги признава крипто средствата за хипотеки по директивата од US Federal Housing Finance Agency од минатата година. Ова може да помогне на помладите генерации да влезат во пазарот на недвижности, бидејќи мнозинството крипто сопственици се по 44 години. Но да се користи крипто како дел од хипотека не е без ризик. Банките се претпазливи и прифаќаат само средства од регулирани американски берзи, а вредноста на криптовалутите може да варира и да влијае на проценката на кредитот. Иако ова е чекор кон легитимирање на крипто, дел од демократите и сенаторите предупредуваат дека ваквите практики можат да донесат ризици за целокупниот финансиски систем. Криптохипотеките се нов тренд кој го менува начинот на кој луѓето може да користат крипто во реалниот свет. Овој чекор е интересен, но пазарот сѐ уште не е спремен за масовно прифаќање.